Четири издавачки куќи четири дена ќе нудат книги во Штип во рамки на саемот кој беше отворен денес во Домот на културата. Овој саем ќе трае до сабота, значи ги повикувам сите да дојдат да си погледнат нешто што ги интересира, да си набават. Цените се доста пристапни. Има секаков вид на литература, од детска, тинејџерска, за возрасни и така натаму. Мислам дека ќе биде многу интересно да се погледне што има, да се види, да се одбере некоја книга. Понудата на саемот е прилагодена буквално за сите возрасти и вкусови. На штандот на Антолог може да се најдат, а и на другите штандови присутни се и уште три издавачки куќи, Полица, Култура и Едукамак. Книги и за деца, и за тинејџери, и за повозрасни читатели од различни жанрови, и трилери, и љубовни романчиња, мотивациони книги кои што денеска многу се бараат. На нашиот штанд може да се најдат книгите на Ана Бучевиќ, која што е една од најследените балкански авторки на таков вид на литература, Мила Виклева, нешто ново. И прекрасен избор на трилери кои што се во овие жешки денови со својата дебелина и, нели, интересност и драматика е пријатни и привлечни за читање. Голема понуда имаше и на литература за деца. Имаме интересни изданија од едукативни прирачници, боенки, енциклопедијата, морам да ја спомнам, наше најдобро капитално, да речам, издание за Македонија, басни од Езоп, други изданија, како раскази за деца, поезија за деца, така да све што му треба на едно дете да го заинтересира, нели, да почне да учи, да чита, имаме. Саемот е отворен денес, а ќе трае до сабота. Намерата на Домот на култура е истиот да прерасне во традиција, со цел и штипската читателска публика да има можност да купи книги по саемски цени.